Ljubam da kažem, nađiot rezidenten medicinski ekspert ovi Atenovi, bilići go zafatif me, doktor Mitov, na način da ne go пуштеме, оти гледам дека вашите совети многумина ги почитуваат, ги следат, ги споделуваат и така натаму. Доктор Митов, што е најново во областта на информациите што се однесува до коронавирусот и до оваа ситуација која што владее низ светот, па и кај нас? Од последните 24 часа има неколку информации, две од кои што имаат капацитет да бидат дури на ниво на, да речеме, на некој начин на пресвртница. Рано е за да употребуваме толку храбри зборови, меѓутоа ќе ги навестиме. Тие подоцна ќе ги кажам. Прво ќе кажам дека трендот е таков каков што беше и вчера и завчера. Значи, почнуваме со лошите вести. Да, вести ќе се само ги наместуваме. Да. Трендот е тој. Значи, тука веќе нема дилема. Тоа што ги загрижува научниците во Италија конкретно е дека уште не можат да ги видат резултатите на карантинот. А време беше. Значи, да почне да паѓа малку, да се стабилизира, да се намалуваат бројките, сакам да речам. Дури е се црни рекордите од вчера и ноќе. Рекордите се запрепастувачки. Смртноста достигна некаде до, речи си, до 500 во еден ден, во 24 часа. Така што, а веќе Италија е во карантин една недела, па и повеќе. И се надеваа дека Ломбардија уште повеќе. И се надеваа дека до сега веќе некаков резултат од тоа видлив треба да има. Меѓутоа, се испоставува дека таму веројатно толку многу иницијално се проширил вирусот, што сега навистина ќе треба време за да се стиши. Може ли да ве задржам малку нова? Мислам дека имате една табела каде што тоа ќе го дообјасниме. Но гајте, општа е проценката дека италијаните пропуштија шанса од неколку денови за да водат ригорозни мерки. Да. И сега им се случува ова што им се случува. Од друга страна, Британија и Америка истото го направија. Да. Таму и дури и сега, додека зборуваме, британската влада одбива да ги распушти училиштата дури од вчера, од ноќеска, тоа е нешто направено така натаму. Да. Може ли да се очекува такви експлозија потоа со непланирани, да кажам, со непредвидливи последици и во други земји? Истото се очекува, видете, веќе преку 100 земји го имаат вирусот. И тоа е драматична бројка. Единствени кои што до сега се покажа успешни, и можеме тоа и да го покажеме преку графикони, се Кина, меѓутоа Кина е преширок поим за еден просечен македонец или европјанин да свати. Кина стави под карантин 60 милиони население, што е смешна бројка за остатокот од Кина. И таму ја угушија заразата. Меѓутоа, надвор од Хубеј, од провинцијата Хубеј или од Вухан, од главниот град на таа провинција, вирусот почнува пак да зема замав. И тоа е тоа, бидејќи Кина фактички на еден многу мал дел од себе воспостави карантин, каде што силно ги притисна. Тука се прашање на цели економии, на цели земји, цела Италија, цела Шпанија, цела Франција навестува такви информации. Синоќа обраќањето на Меркел беше прв пат во 15 години Меркел да има воредно обраќање. Еднаш, незиното класично обраќање е новогодишното. Така е. И за прв пат имаше воредно, и за прв пат рече дека ситуацијата е налик на нешто што бел, како што беше Втората светска војна. Не штедат зборови политичарите на Запад. Значи, намерно драматизираат, затоа што е прво веројатно драматично, и второ за да луѓето да разберат именно зашто станува. Јас уште се расправам дури и со моите деца, викат денес кој ќе одиме ние на водно друштво, какво водно, викам, седете дома, шетете сами евентуално, прошетете покрај Вардар, одете на водно, никакви групирања, никакви заеднички активности. Затоа јас има една информација која што не сакав да ја споделувам кога ја видов вчера, тоа е едно од тие така речени пресвртни информации, меѓутоа утрово ја видов на повеќето македонски портали и ќе ја искоментирам, бидејќи нема, веќе е излезена. Италија вчера објави анализа на смртноста, над моменталната смртност која што се има случајно кај нив, и анализира дека 99% од случаите се само кај пациенти кои што имале уште една, втора или уште трета болест, а дека помалку од 1%, 0,8% се случаи на луѓе кои што немале никаква друга болест. Сега тука вие треба да ми кажете, јас не знам колку е етички да се шири таква информација, од тие вистината, факт е дека е вистината. Меѓутоа, ефектот кој што го очекуваме од нејзе од аспект на опуштање на помладата популација, која што де факто може да го разнесе вирусот, е многу, јас не сум во таа област експерт, меѓутоа е многу голем прашалник за мене дали една таква информација треба
вака отворено да се... Информациите не можат да се супрат со тоа, ние немаме како. Јас уште утрово кога ја видов дека е по македонските, ти знаете, впечатливо е. 90... Младите на вистина веруваат дека, бидејќи се разбира, млади, здрави, активни, полни со хормони и не знам какви се енергии. Дека не им може дека ништо. Дека ништо не им може, но се преносители на вирус. Се преносители. Тука треба да се вклучи веќе моментот на заштита на останатите. На луѓето кои што имаат една болест, втора болест, трета медицински кажано коморбидитети. Тоа е првата информација која што има, за жал, таков капацитет на пресвртница, бидејќи може луѓето да ги опушти до голема мера. И јас сум загрижен од таа гледна точка, бидејќи тоа може да биде подкупување на сите тие информации кои што ги шириме, седете дома, бидете внимателни, пазете. Втората информација која што е доста охрабрувачка, Французите вчера објавија попладне студија, правена во Марсеј, која што укажува на тоа дека со лекови кои што се веќе достапни пред се антималариците, дека се постигнува некои извонредни проценти, речи си до 100% на излеченост на вирусот. Се уште е во ревју самата студија, значи се уште се анализира, се разгледува, меѓутоа експлодира во научниот свет. Во рокот нема ни 12 часа кога ја објави. Доктор Битов, мислам, јасно име на сите, веројатно и постручни, и помалку стручни. Вчера имавме со професорката Грозданова разговор, да, со епидемиолози, со фармаколози и така натаму. Порано или подоцна ќе се најде лекоти нова, така, но работата е додека се најде, а потоа и додека се произведе и дистрибуира. Доволно е да се така е. Бидејќи се работи за волумени кои што се огромни. Имено, во милиарди ќе треба. Така е, тоа е проблемот. Инаку, што покажува оваа табела која имаме на екранот? Оваа табела всушност се носи главната порака на овој период. Uh-huh. Тоа е што се случува во овој момент кога една личност слободно се шета и ќе зарази во рокот 5 дена 2,5 останати, и во рокот 30 дена еве ја бројката 406. Ова е тоа што го видовме во Шпанија, што го гледаме во Италија и на многу други места, и не дај Боже да се случи кај нас. Значи тоа е што ќе се случи доколку тоа така наречено социјално дистанцирање, ако луѓето не се држат на соодветна социјална дистанца. И имаме многу убав приказ што ќе се случи доколку имаме теоретски 50% помала изложеност и 75% помала изложеност. И видете ја разликата на последното, на најдолното, на 75% помала изложеност со останати наспроти првата. Тука се гледа моќта на секој поединец од нас. Впрочем, и самата порака Меркел ја спомнав синоќа. Нејзината главна порака синоќа беше ова. Ако не му помогнете на системот, На здравствениот систем. Бидејќи овие бројки всушност покажуваат како се оптоварува здравствениот систем. Именно. Во првиот случај имате 400 луѓе кои што ќе мора да на некој начин бидат третирани, да се пријават, да бидат пуштени низ процесот. Во последниот случај 2,5 луѓе. Да, и тоа драматична е разликата. Особено што тие 400 луѓе потоа на поинаков начин заразуваат медицински персонал. И тогаш капацитетите ги намалуваат дополнително, кои што и онака се ограничени, и на првото нели гостување зборевме, не создадени за ваков тип на услови. Нема здравствен систем моментно во светот кој што е подготвен за ова. Така што да не изненадува. И тоа е главната порака на која што јас повторно ви сакал да инсистирам. А тоа е на дистанца од останатите, и кога се излегува надвор, да се прават, да речеме, еве, ако земе некој да прошета покрај Вардар или било каде, не поздравување, не гушкање, не поблиску од еден метар, бидејќи целосно е можно да го имаме третото сценарио, доколку добар дел од населението се однесува дисциплинирано. Добро, јас вчера го гледав некакви разговори по другите телевизии, по македонските телевизии и така натаму. Има и добри укажувања дека сепак не треба да има паники, дека социјалната дистанца не подразбира необходно луѓето сега да се заклучат дома. Така е. Меѓутоа, кога излегуваат, па дури на ова убаво време, кога ќе прошетаат и така натаму, важно е да не се состануваат, да не се дружат. Така е. Инако, ако возите велосипед или ако тршете покрај Вардар или ако се качите на водно, нема од асфалтот да се заразите. Точно. Работата е кој ќе се видите со пријатели, да нема бакнувања, да нема блиски контакти и така. Тоа е тоа, значи вирусот се пренесува пред се од луѓе. И од директниот контакт или од индиректниот преку веќе контаминирани под наводници површини. Меѓутоа, вие кога излегувате да шетате, да возите, да се прошетате, не би требало да дојдете во контакт со такви. Може ли следната шема да ја погледнете, следната табела да ја прокоментирате, господин Митов?
Што бе ги овајата била? Е, ова е тоа што се случува моментално. Кина наспроти остатокот од светот. Едната крива таа што е испрекинатата, најнежната во средината. Ова е таа траекторија на дуплирање за 6 дена. Ако денеска има 100, за 6 дена 200, за 6 дена 400 број на заразени пациенти. Тоа е централната. Меѓутоа гледаме дека во Кина иницијално далеку порапидно се ширеше, дури некаде се смета меѓу 2 и 3 дена дуплирање на вирусот. А го гледаме после остатокот од светот. Еве го успехот на Кина, еве го остатокот од светот како веќе официјално ја надмина Кина. Практично се гледа и на самата шема, на самата табела, негде ка после 20-25-тиот ден, после воведувањето на критичните мерки, таја крива почнува да се испори тогаш. Станува од вертикална, станува хоризонтална и тогаш даваат мерките резултати. Дури тогаш даваат резултат. Што се уште не е случај во светот, во жарището со не, Европа. Не е се уште. Луѓето се надеваат дека немалото толку проширено иницијално, меѓутоа се покажа дека сценариото е тоа. Од она што го слушам од вчера, разговаравме со Вања Вардјан, кој е наш колега од Словенија, од Радио Телевизија Словенија. Разговаравме и со колешка од Рим, но и од она што го гледам, се чини дека италијаните, кога ги фати точно критичниот момент околу кризава, се уште беа по скијачките центри, се уште беа растрчани по, како да кажам, модни центри, вакви центри, онакви, голема социјално движење, една обштествена динамика и дека го пропуштија тој критичен период од така 10 дена. Така е, бидејќи научниците велат, и ова ќе го прокоментираме, да? Бидејќи научниците велат дека минути се во прашање, иницијално на почетокот, именно во писмо од италијанските научници, така, дека минути се во прашање, а таму беа пропуштени денови. И еве го ефектот. Но тоа што е охрабрувачки на еден начин, еве го Хонг-Конг. Видете, Хонг-Конг што од сам почеток беше изложен најдолго. Значи, за оние што не слушаат, бидејќи ние меѓу другите на радио се пренесуваме, так, коментираме табели на кои што се гледаат одредени движења по земја и така натаму. Оваа сега објаснува како во европските земји споредено со Соединетите Американски држави, како се потврдуваат коронавирусот случаи кои што се дуплираат на секој втор до трет ден. Така е. И наспротив, успехот на Кина, на Јужна Кореја, на Јапонија, на Хонг-Конг и на Сингапур. Тоа се земјите кои што успеа целосно да ја израмнат кривата. Во Хонг-Конг и во Јапонија многу јасно. На Јужна Кореја им требаше малку повеќе време заради тоа што им се случи во едно религиозно здружение таму да се прошири, па изгубија многу драгоцено време таму. Да. И значи имаат многу голем кластер, медицински кажано, кога се појави на едно место. А инаку и тие порано ќе го постигнеа овој ефект на зарамнување на кривата. Тие практично дојдоа во ситуација која го стопираа вирусот. Кога многу малку се шири. Што од една страна е тока, еве, Кина, Јужна Кореја, Јапонија, Хонг-Конг и Сингапур, кој што не е нова листа, исто и го има тој успех. И за жал европските земји од другата страна ги имаме каде што е загрижувачки трендот, особено во тоа што го видовме во Италија и сега развојот моментален во Шпанија. На крајот од кришта други експерти, не медицински, не експерти за здравствени системи кај што вие припаѓате, велат дека можеби се работи малку и за една азијатска култура која е повеќе склона кон дисциплина, кон почитување на институции, авторитети и така натаму. Па, да кажем, дури со едни поограничени демократски искуства. Наспроти ова е европска, ноншалантна, како ќемо, лако ќемо, култура во која што, па добро се, ајде, ќе преживееме, не е толку страшно и така натаму. Што е всушност рецептот за тоа како експлодира целиот симптом на оваа ситуација. Доктор Митов, да ве прашам сега, повеќе од 100 земји се заразени. Да. Какви се вашите прогнози? Каде ќе се одвива сега натаму целата ситуација? Што се и може ли да поставиме некакви временски рамки, некакви прогнози во таа смисла? Во неколку земји веќе официјално се направија сценарија, при што британското беше објавено под наводници на неофицијален начин, да не речем им го украдоа на Public Health England и го објавија. Обично така се прави, ќе го процура, што се процури. Баш тоа беше зборот, протече, да. И тоа се случи и таму и беше доста загрижувачко. Британците конкретно, нивното Public Health England, нивниот институт за јавно здравје, вели дека ова зараза ќе биде присутна активно некаде до пролетта 2021 година. Значи, очекува... Уште добра година од сега. И врз основа на тоа
тука се надзира зошто Британија не тргна во тие радикални мерки иницијално, бидејќи нема економија што може да издржи карантин од една година, и предпоставуваме дека логиката била таа, луѓе ова ќе биде со нас, ова не можеме преку карантини да го уништиме, тоа е тоа, ќе одиме во тек, во од. Првото сценарио, значи, вели дека да се открие вакцина. Тоа е помалку веројатно од аспект, не дека нема да се открие. Трката е во моментот многу активна и се очекува дека барем една од три компании во рокот следната недела до две ќе објави таква голема информација. А меѓутоа, времето на производство и на дистрибуција ќе направи толку дека да поминат најмалку меѓу 10 до 18 месеци додека да се прошири. До тогаш... Само една поента, бидејќи вчера тоа го разговараше колегата Чомовски со својата гостинка. Луѓето како да не разбираат дека не е само да се пронеде вакцината. Так. Не е само да поминат необходните временски рокови за тестирање, потврди. Логистиката е најтешка. Логистиката е најтешка. Па потоа треба во милиарди да се произведе, па да се трансфортира, па да се префре, па да се дистрибуира локално, да се да, па да се стави во шприцеви, па некој да, па тоа е логистиката е таму најтешкиот проблем. Еве во секунда да има да објават дефинитивно крај. Го најдовме, 100% ефикасна е вакцината, готово, тоа е тоа. Пак месеци не ни бега додека да ја видиме на нас администрирана. Така што тоа е клучниот момент. Тоа е првото сценарио. Второто е дека некои од постоечките лекови кој што веќе ги има во продукција, за кој што не треба време за проучување. Какова францускава маларијска терапија. Тоа е тоа и тоа дава многу голема надеж дека ќе биде полесно да се напумпа производството на веќе постоечки лекови, што и онака за антималарици станува збор, тоа се лекови кои што и тоа како се проширени, особено да речеме во одредени делови на светот и тоа како ги има. Има капацитети за производство на нив. Тоа е второто сценарио кое што е подоброто. И третото сценарио кое што ако не успеат, особено второто ако не успее, третото е така наречениот имунитет на стадо или herd immunity. Тоа е ова што го расправаја и британците. Тоа е тоа каде што барем 60% од популацијата ќе се зарази и на тој начин ќе ги штити останатите. Во меѓувреме стратегијата е тие што се поризични мора да седат дома, останатите од нога. Така велиме, нели, особено во светлото на податоците од Италија, дека не би требало кај помлади луѓе да прави проблем. И на тој начин тие го прележуваат, останатите се заштитени и кога би стасал до нив вирусот, нема да е оптеретен толку здравствениот систем и ќе може да им се пружи таа нега која што би била доволна да го пребродат тоа. Доктор Митов, од ноќеска и од вчера ситуацијата во Македонија веќе ќе почне очигледно да се заострува, бидејќи бројките еве стануваат се по, да кажем, бројни. Наутро нови, навечер нови. Така е, наутро нови, навечер нови. Каква е вашата прогноза, бидејќи сега ќе преидеме и на тестирања поактивно на луѓе. Разговарав со градоначалникот Мерко, таму е најавена поголема акција да биде тоа првата општина. Мерко вели дека до сега се е во ред негативни се наодите. Која е вашата прогноза за Македонија, да ве прашам, паралелно на овие светски прогнози? Ке има големи бројки. Ке бидат нагли или ќе успееме да ги пеме? Нагли ке бидат. Иницијално ке бидат нагли заради тоа што ние сега веќе имаме случаи кои што не ни се детектирани. А шетаат. И тоа ја влошува драматично ситуацијата, бидејќи како шетаат, така повеќе го оптеретуваат во иднина системот. Така што ние кога ќе почнеме нагло да бараме повеќе, ќе почнеме нагло и да наоѓаме повеќе. И заразени случаи. Вие видете, имате ситуации, на пример, не ги имам конкретно пред мене бројките моментално, но два фрапантни примера има. Јужна Кореја и Германија. Вие во Германија имате неколку илјади случаи, имате 12 смртни случаи. Ако е тој со односот на ригорозното тестирање, исто и Јужна Кореја со ригорозно тестирање, исто мал број на смртни случаи, значи дека има многу повеќе. И едно просто епидемиолошко правило вели дека од официјалните податоци множете вообичаено по 10. Значи, пута 10 од официјалните... Така, тоа е онаа сива бројка која сива бројка која што е наоколу. Колку повеќе почнеме да го бараме вирусот, да очекуваме во следните денови дека толку повеќе ќе го наоѓаме. Ако почнеме со скрининг, дури има една теорија која што уште малку е, како да речеме, под знак прашалник, но ја следам активно како се развива, тоа е во Соединетите Американски држави има научници кои што велат дека вирусот може би бил присутен неколку месеци наназад, а не сме биле свесни.
Бидејќи ако го немате конкретниот тест за да го побарате и за да го проверите, нема да можете да го најдете. И сега ја следиме таа теорија дека дали на вистина бил присутен толку месеци наназад и веќе е проширен, но ова е се уште да речеме една хипотеза. Ова е работна теорија. Иако еве ги гледам бројките во живо во Германија во овој момент има 12.327 заразени, а само 28 смртни случаи. Е на тоа мисле. А не знам до која беше другата земја што е спомнала. Јужна Кореја. Јужна Кореја 8565, а 152 се извинува, ама 91 само случаи на мртви. И тоа е голема дискрепанца. Тоа е огромна дискрепанца, која да, на помалку случаи и повеќе мртви и така. И се предпоставува дека најверојатно случајот е таков во сите земји, дека бројката на заразата веќе е драматична, е голема, наспроти релативно нискиот случај на мртви. Оти ние до сега на границите сопиравме луѓе, бевме сконцентрирани на тоа кој доаѓа, кој си оди, авиони, колку души влегле на Девебајер, па кај биле сместени, па бале дали бил добра сместеот и така натаму. Вирусот не гледа и се смее, он е веќе тука. Он е веќе тука, меѓу нас и така е. Доктор Митов, со нешто оптимистичко да заклучиме или... Антималаричните лекови. Антималаричните лекови. Тоа е оптимизмот. Тоа е оптимизмот, особено после студијата вчера во Марсеј. Јас лично сум многу охрабрен. Тоа не е нешто што ќе треба време да се чека. Тоа е нешто кое што ќе може да даде извонредно брзо во смисла на неколку месеци, дека ќе може да даде добри резултати. Александар Митов, нашата медицинска звезда и човекот кој што има големо влијание и на социјалните и на другите медиуми со своите ставови и мислења, кои што се изворедно квалитетни за целата оваа ситуација со вирусот. Благодарам многу, се гледаме во понеделник. Бидејќи рековме дека ќе рипаме на неколку дена. И се надевам дека до понеделник, иако сите предпоставуваме дека бројките на заразени ќе растат, но дека ќе немаме смртни случаи со кои што ќе мораме исто така да се пребројуваме.